50 милиони килограми црно и бело грозје кои што се останати во Тиквешкиот крај по цела Македонија да бидат откупени. Се работи за интервенција од не повеќе од 10 милиони евра. Самото панорамско тркало е 18 милиони евра, ако не и повеќе. Сите овие непродуктивни трошици кои што се трошат одат во неповрат. Имаме живи луѓе, наши граѓани на кои што треба да им помогнеме. Јас верувам дека ќе се смогнат сили директно да се интервенира и да се откупи ова грозје и таму каде што има простор да се складира, за да може дел по дел да се обработи во вино и да биде продадено на пазарите ширум светот. Јас не можам реално вечерва да кажам слушајте даден. Не е честно. Не сум сам што носам одлуки, има закони во државата, се работи за јавни пари. Трошењето на јавни пари, ако не е по закон, се смета за ненаменско и незаконско трошење пари и се одговара по закон со казна затвор. Затоа мора да се донесат соодветни одлуки или слично. Ке направиме се. Гледате, малку ни се производителите на слива и таму интервенира. Малку се производителите, не знам, на други производи, таму интервенираме. Не само за големите производи. Реално, грозјето ни е еден од најстратешките производи. Да може како ние да гарантираме цени, тоа би го направиле. Ама пазарна држава, која што е ориентирана према пазарот, не може да прави вакви работи.